Пред 11 години Обштина Битола продаде 42 парцели во старата касарна каде требаше да никне елитната населба Златен Рид. Но собствениците кои ги купија, иако уредно и навреме платија комуналии во вкупен износ од 1 милион евра, не можат да ги изградат куќите затоа што нема инфраструктура. До сега се сменија тројца градоначалници од различни партии, но пристапната улица во должина од 1,6 км не е изградена, нема вода, канализација и струја. Ние ги дадоа местата обштината легално на конкурс, ги плативме комуналите, извадовме градежни дозволи, за тоа плативме комунали и местата ги плативме. И нема направено никакви услови за да се почне со градба. Значи трпиме штета, материјални загуби и така натака. Не е наше да кажуваме од каде пари и како пари, неколку гарнитури што се мена е во обштината, не мислат воопшто да го решат проблемот. Велат дека местото каде што се нивните парцели наликува на джунгла, додека состојбата е сосема различна со другиот дел од населбата каде објектите се веќе изградени, а станарите вселени. По проектите на Обштина Битола припаѓа во проект Арама 2. Меѓутоа, од тој проект нема ни буква А, за разлика од проект 1 тука од другата страна, кој што е направен и изгледа како да сме во Холивуд. И сега имаме полна спротивност од планина, од джунгла до Холивуд. Меѓутоа, за тоа заслужни се органите на Обштинската управа, кој што дозволија да чекаме 11 години без да имаме никаква инфраструктура. Парцелите се платени пред 11 години, платени се даноците, платени се и комуналите, меѓутоа ништо не е направено. Од Обштината велат дека ги разгледуваат сите можности за решавање на овој долгогодишен проблем, но неговата комплексност не дозволува едноставно решение. Покрај нова траса потребно е да се изгради атмосферска и фекална канализација, коловоз, поради што е потребно да се обезбедат дополнителни средства, велат од Обштина Битола. Но собствениците критикуваат дека Обштината наоѓа средства за други проекти, а не и за оние кои треба да се приоритетни. Ние направивме и барање званично до Обштината, поднесено на 19 декември предходната година, со подписи од сите собственици на 40 парцели. И меѓутоа, до ден денес немаме никаков одговор. Меѓутоа, трагедијата е поголема што не сме пожелни и никој, иако бараме упорно средби да добиеме, ние не можеме да добиеме средба, не избегават и неќе да се занимават со нас. Тие за сметка на тоа најдуваат пари за секакви проекти. Собствениците велат дека не им преостанува ништо друго туку своите права да ги бараат по судски пат и да ја тужат Обштина Битола, затоа што 11 години не ги исполни своите обврски да им обезбеди инфраструктура за парцелите кои ги купија и платија комуналии овие граѓани.